Кочанскиот кошаркарски тренер и селектор на македонската кошаркарска репрезентација Јорданчо Давитков ја заработи четвртата шампионска титула на Кувајт, откако вчера неговиот тим Кација стана шампион во кувајтскиот кошаркарски шампионат. Давитков претходно ја водеше Кација до три титули. Од 2009 до 2011 Кација секоја година под водството на Кочанчанецот ја освојуваше шампионската титула. Давитков во македонската јавност е познат како прв капитен на македонската кошаркарска репрезентација и долгогодишен предводник на Работнички, кој во финишот од кариерата настапуваше и за Никол Ферт, каде што ја почна својата тренерска кариера. Потоа беше предводник и на матичниот клуб од Градски, како и на струмички Неметали Огражден, по кој следуваа Поло Трејд и скопски Балкан Стил. Интернационалната кариера ја почна на Исланд, каде што неколку месеци беше прв тренер на Сајнфелд, пошто кон крајот на 2008 година замина во Кувајт во таборот на Ал Кација, каде што освои три титули. Тренерскиот капацитет на Давитков го забележа и од градот на иднината Дубаи, каде го предводеше тимот на Ал Васл. Пред сезонава повторно да се врати во Кација и по четврти пат да го освои шампионатот на Кувајт.